Сите влади на земјите од Западен Балкан, меѓу кои и Македонија, на 28 септември добиле итна задача од еврокомесарот за проширување Јоханес Хан да одговорат на низа прашања од мини прашалник. Прашањата се однесуваат на напредокот на секое министерство поединечно од утврдената европска агенда. Владата вчера ги задолжила сите министерства да ги одговорат прашањата. Ваков прашалник последен пат земјите добиле пред 13 години. Европскиот парламент денеска ќе дебатира за ситуацијата во Каталонија. Барањето за дебата дојде од левите партии и групата на Зелените, на кои им се придружија групата на либералите и партијата на социјалисти и демократи. Најголемата европска политичка група, Европската народна партија, се согласи да се одржи оваа дебата откако постави еден услов: да не се разговара за полициското насилство на шпанската полиција за време на референдумот. На оваа моќна политичка група и припаѓа и шпанскиот премиер Маријано Рахој. Полицијата во Лас Вегас објави детали за масакрот во неделата навечер во хотелот Менделеј Беј, кога беа убиени 58, а ранети над 500 луѓе кои присуствуваа на фестивал на кантри музика пред хотелот. Напаѓачот Стивен Падок пукал од 9 до 11 минути пред да се самоубие и поставил камери внатре во хотелската соба за да може да го следи движењето на полицијата. Истражителите на три локации поврзани со Падок пронашле 47 парчиња оружје.